Бевме изненадани и избунети, кога добивме веста дека наставата ќе се одржува онлайн. Далечинското учење за нас беше сосема ново и немавме представа како ќе се одвива наставата. Националната платформа ни беше представена, се најавивме на неа, но таа се покажа како нефункционална и со доста многу технички проблеми. Па затоа продолживме наставата со Microsoft Teams. Најголем проблем за мене представуваше скратеното време траење на часовите и обемниот материјал кој не успеавме да го совладаме. Проблемот со кој се соочив јас и моите соученици е недостатокот на IT опрема и нереалното оценување. Едно од предизвиците со кои се соочивме беше нестабилната интернет врска. За мене најголем предизвик беше недоволното време за објаснување на материјалот на часот во текот од 35 минути. Нашата интеракција со професорите не беше доволна, бидејќи немавме доволно време да ги поставиме прашањата кои ни интересираат во врска со лекциите. А јас учам преку доделените учебници и преку дополнителни материјали и презентации испратени од професорите на апликацијата Teams. Голем број на електронски учебници се недостапни и не можат да ги користат. Најмногу ми недостигаат шегите со работата со моите соученици, како и воспитно-образовните разговори со професорите. Најмногу ми недостигаат дискусиите со професорите за време на часовите во училиште. Бидејќи сум четврта година, најмногу ќе ми недостигаат средношколските денови и дружењето со моите соученици, кое поради моменталната состава е невозможно. За подобра реализација на наставата далечина потребно е поголема организација и взаемна соработка на сите засегнати страни. Поголема техничка поддршка и надоградба на самиот процес. Ние средношколците сакаме подобро, затоа што заслужуваме подобро.